Големиот број новозаболени од COVID-19 ги потиснува во втор план обидите да се договори термин за избори прифатлив за сите партии, политички спротивставените страни со меѓусебни обвинувања кој е најодговорен за настанатата ситуација. ВМРО-ДПМН смета дека со 52 заболени за 24 часа воопшто не треба да се разговара за избори. Убедени се дека владата потфрлила, а паралелно со неа и комисијата за заразни болести. Бараат нејзино разрешување и итно формирање нова комисија составена од експерти и од надпартиски кадри кои итно би донеле пакет мерки за заштита на здравјето на граѓаните. Да се зборува за избори во едни вакви услови не само што не е нормално, туку е и морбидно. И ВМРО-ДПМН се противи на тоа да биде дел од сценариото на Заев за организирано убиство на граѓаните. Ова е најсилен аргумент дека брзи избори ја движат државата кон изборна кланица, а не изборен и кредибилен демократски процес. Во СДСМ сметаа дека министерот за внатрешни работи Наќе Чулев го загрозува здравјето на граѓаните. Полицијата не презела ништо кога се прекршувале забраните за собири и за движење, со својата изјава дека не треба да има казнување и со несовестно и незрело однесување Чулев придонел за масовно непочитување на мерките, велат од СДСМ. Чулев поналог на Мицкоски не само што не помага, туку и одмага во борбата против последиците од коронавирусот. На Чулев и ВМРО-ДПМН им е важно само да ја злоупотребуваат полицијата како во времето на режимот, наместо таа да биде во функција на обезбедување на законите. Затоа, почитувани, потребни се избори и нова влада и собрание со полн легитимитет од граѓаните. Иако од партиите деновиве доаѓа сигнали дека изборниот ден само што не е договорен за првата половина на јули и дека партиите ги делат само неколку дена, денеска се чини дека закажувањето избори е подалеку од колку што беше вчера. Премиерот Оливер Спасовски вели дека лицитирањето со датуми никому не му оди во прилог, бидејќи врвен приоритет е заштита на здравјето на граѓаните.